Ни со ништата сноват и чудни им се делата, низ густиот воздух пловат, не напуштајќи ја постелата. Ги привлекуваат бесните, на чадорите висат мокри, гледајќи ги сликите звездни, излегуваат од куќите низ покрив. Излегуваме од куќите на нашата овоземност и се упатуваме по бескрајните патеки на нашата љубопитност. Доаѓаме до нови простори, ги премостуваме границите на сонот. Бараме, талкаме, гледаме, истражуваме, откриваме и повторно сме далеку, толку далеку од бесконечноста. Дали можеме повеќе? Дали сакаме повеќе? Дали ни се доволни звездените каравани над нашите глави за да бидеме задоволни од себе, за да бидеме посигурни во себе? Дали сме исти како нашите предци, немочни и загледани во бесконечноста на небото? Што крие небото? Дали сме осамени во Вселената? Кој ќе ги открие вечните тајни? Кој ќе го допре недопреното и ќе ја симне прашината од насобраните прашања? Одговори, одговори. Толку блиски, а толку далечни. Човекот и звездите, звездите и човекот, сонувачи и патници, патници и сонувачи, два краја на еден почеток, молчаливи соговорници низ просторот и времето, човекот и звездите, звездите и човекот. Звездите грациозни балерини на сцената на небото, занесени во својот танц, замислени и недостапни. Човекот загледан во нив, опиен од нив, одушевен од нив. Звездите толку далечни, а толку привлечни. Човекот семочник што пред нив се свива и моли за прошка и бара само зрнце, само делче од нивниот калейдоскоп, за да ја задоволи својата вековна глад. Звездите толку далечни, а толку привлечни. Музи на поетите, надеж на научниците. Кој ќе го допре недопреното? Кој ќе ја симне прашината од насобраните прашања? Дали сме сами во Вселената? Дали има живот и на другите планети? Ако има, какви форми на живот постојат надвор од Земјата? Дали постојат вонземјани? Дали се како нас? Дали се понапредни од нас? Прашања, прашања. Науката најчесто молчи. Научниците најчесто тие прашања ги сметаат за несериозни, но едно големо но во полза на оние кои веруваат во спротивното. Првиот одговор или првата алка од многуте што недостасуваат доаѓа од далечниот Антарктик. Пронајдена е скаменета реликвија од Марс која се нарекува ALH 84001. Ова необично откритие предизвика многу полемики и размислувања во светот на науката. Стручњаците сметаат дека реликвијата била исфрлена во Вселената од површината на Марс поради удар на метеор што настанал пред милиони години. Патен во земјината гравитација, каменот паднал на Антарктикот. Таму останал околу 13.000 години, се додека научниците не го пронашле. Тие, проучувајќи го каменот, дошле до неверојатно откритие дека тој е доказ за проста форма на живот, што некогаш постоел на црвената планета. Главно се концентрираме на проучување на минералите и состојките на каменот и со сигурност утврдивме дека во него некогаш имало вода. Потоа ќе ги проучуваме хемиските елементи на каменот и тоа најверојатно ќе го сториме во соработка со луѓето од отворениот универзитет со кои соработуваме со години и така конечно ќе дојдеме до конкретен одговор со да или не во однос на тоа дали имало живот во метеорот. May be able to get a very definite answer
yes or no whether there once was life in this particular meteorite. Американските научници ја опишуваат структурата на овој метеор како остаток од микрофосили, прости фосилни организми слични на бактерии што оставиле трага во овој камен. That have left their trace in this particular rock. I don't doubt that the meteorite comes from Mars. Не се сомневам дека метеорот потекнува од Марс, но скептичен сум за постоењето на живот на Марс. Пред речиси 30 години имавме сличен случај. Се докажа дека бил лажен. Знаците на живот всушност не беа тоа за што се сметаа. Сегашниот случај е подобар, го познавам Дейв Мекеј, врвниот научник од НАСА, кој е длабоко навлезен во оваа работа. Тој е добар научник и неговите науди треба да се земат како сериозни, но сепак останува малку скептичен. His findings have to be taken seriously, but I'm still a bit doubtful. Сепак, научниците малку со резерва го прифаќаат ALH 84001. Една од причините за тоа се и вселенските мисии кои пратиле сонди на црвената планета и не пронашле траги на живот. Досегашните наблюдувања наведуваат на мислење дека неповолните услови, како што се ниските температури, огромната радиација и ретката атмосфера, не одговараат за живот. И покрај се, каменот од Марс постои во Природно-историскиот музеј, наведува на некои нови научни сознанија и упатува на нови истражувања. Науката секогаш била во дослух со техниката и незините најнови достигнувања. Благодарение на конструирањето на се посовршени телескопи и ангажираноста на интернационални експертски тимови, се очекува во најблиска иднина да се доближиме до некои од одговорите на вечните прашања. Како, например, за тоа сведочи најновото вселенско откритие. Интернационалната екипа астрономи дошла до изненадувачко откритие во еден далечен агол од нашата галаксија, со што ја потврдиле теоријата дека постои живот и надвор од Земјата. Со помош на инфрацрвената вселенска обсерваторија, истражувачите продреле во длабочините на Вселената и откриле материјал видлив само на инфрацрвен спектар, материја невидлива за човековото око. Користејќи го телескопот наречен летачки фрижидер и наблюдувајќи ги објектите надвор од атмосферата на Земјата, астрономите го фокусирале инструментот на остатоците од една ѕвезда што експлодирала. Тоа е обвивка од гас и прав, наречена планетарна магла. Фокусирајќи ја планетарната магла и проучувајќи го хемискиот состав на остатоците од звездите што експлодирала, истражувачите биле изненадени кога откриле сурови материи за живот – јаглерод и испарување од вода. Ова откритие нема да доведе само до промена на теоријата во астрономијата, туку тоа ги поддржува оние кои веруваат дека не сме сами во Вселената. Изобилството на основни животни состојки во составот на изумрените ѕвезди може да значи дека животот е поприсутен отколку што досега се верувало. Значи ли тоа дека го допревме недопреното, дека откривме нови светови, дека не сме сами во Вселената? И да, и не. Науката вели да сочекаме. Потребно е време. Потребни се нови наблюдувања, нови истражувања, нови откритија. Нашата љубопитност е бескрајна.
Нашата фантазија талка во просторот и времето и доаѓа до своји заклучоци. Ги лови звездите, ги претвора планетите во своји градини, создава и измислува суштества слични на нас, ги бои со боите на својата љубопитност, страв и желба за нови пријателства. Да, филмската уметност нуди одговори на вечните енигми. Ја користи својата визуелна моќ, не води во светот на непознатото и сликовито, ги откинува сликичките од нашата фантазија. Не ослободува од кафезот на нашето незнаење, не води на своите синеастички крилја на други планети, не запознава со нивните жители, не спријателува и плаши, не восхитува и замислува, нуди своја визија за недопреното, за мистичното. Малите зелени суштества од нашата фантазија стануваат конкретни ликови, конкретни јунаци кои го исполнуваат нашето секојдневие, кои говорат за своето постоење. Безброј летачки чинии, безброј НЛО долетале и одлетале на филмското платно пред нашите очи, пред нашите возбудени срца. Безброј вонземјани прошетале низ нашите предели, се сретнале со луѓе како нас, размениле искуства, создале пријателства и на крајот се разделиле, останувајќи на филмската лента и чекајќи нова средба со нас. Филмот може да прави што сака, филмот прави што сака, филмот си игра и создава, измислува и погодува, оди пред времето и ја следи науката. Го пробива патот низ Вселената и ги доближува научните достигнувања до обичниот човек. Филмот го материализира светот на науката и понекогаш си дозволува да биде дрзок и смел, да зачекори повеќе од дозволеното. Но човекот тоа го сака. Сака да биде изненадуван, плашен, воодушевен. Сака да бара, сака да открива, сака да знае. А животот честопати ја надминува и науката и уметноста и создава своји приказни, своји откритија. Секојдневно во целиот свет луѓето доживуваат блиски средби со НЛО, со вонземјани, стануваат жртви на нивните киднапирања, на нивните истражувања, го опишуваат нивниот изглед и нивното однесување. Верувале или не, приказните за блиски средби од трет вид постоеле, постојат и ќе постојат, а колку има вистина во нив, останува да открие науката. Во последно време се чини дека и Македонија стана интересна за НЛО. Според искажувањата на жителите на Преспа, на небото е забележан чуден предмет или летало со светло-сива боја во форма на печурка, осветлено по целата должина и со 3 вертикални ногалки. Нешто порано и жителите на Штип забележале НЛО, кој висел како огромен осветен лустер на тврдината Исар. Од десната страна на НЛО од светлоста се формирал рефлекс во форма на звезда, а од левата се издолжувала долга бела трага. Радарите на Скопскиот и Охридскиот аеродром не регистрирале сомнителни сигнали, а професор доктор Мијат Мијатовиќ, кој прв председател на Македонското астрономско друштво, вели дека најверојатно луѓето ја виделе кометата Хале-Боб, која сега е видлива во Македонија и која овие денови е во својот максимум во поглед на позицијата за обсервирање. Веќе една година постои Македонското астрономско друштво, излегува астрономскиот алманах, работи катедрата по физика во рамките на Природно-математичкиот факултет во Скопје. Голем е интересот и на младите во нашата земја за астрономијата и за незините тајни и отворени прашања, што се гледи од честите посети на планетариумот во Скопје. Во 1991 година ние на Природно-математичкиот факултет на Институтот за физика
rešivme malo da revitalizirame ta astronomska ideja i za prvi pat je voveden kurs po astronomiji jednosemestralen za naši studenti što slušat nastava na nastavna nasoka za idni profesori po fizika. A toj kurs ima jedan semestar, 2 časa predavanja i 2 časa vežbi i tu se dobivat elementarni astronomski poznavanja. Pokraj, da kažemo, redovni vežbi, numerički simulaciji sa kompjuteri, studenti vodi me na praktično, da kažem, nabljudovanje obično u blizinata na Skopje ili tako nadam. Drugi aktivnosti što se možda od interes je deka pred 3 godini počna so izleguvanje na jedan godišnjak po astronomija, pod ime to astronomski almanah. Znači, to je časopis što izleguje naš godišno na makedonski jazik. On se održi prvo astronomski efemeridi, to se znači tablici na izlezi zalez na Sonceto, na mesečinata, astronomski kalendar, poziciji na planeti, Merkur, Venera, Jupiter, Saturn i tako natamo. Планетариумот представува специфична една апаратура која што се поставува во посебно наменета просторија за него и тој овозможува во таа просторија да се даде некаква проекција на небото. Горниот дел од таа просторија е свод или полутопка што ни го представува небото, а планетариумот овозможува да ги видиме звездите како изгледаат и како ротираат на небото. Овој планетариум што ние го имаме во Македонија, тоа е во суштина единствениот планетариум во Македонија. Имаме среќа да го поседуваме, иако не е од најнов тип. Сепак, имајќи во предвид дека многу држави во светот немаат никаков планетариум, сепак можеме да бидеме горди на него. Тоа едноставно ни овозможува да видиме ротацијата на небото над нашата држава. Меѓутоа ни овозможува да видиме и како изгледа ротацијата на сите можни паралели од 0-та до 90-та точка или, појасно кажано, од екваторот до северниот небесен пол. Може да се види како на екваторот сите звезди изгреваат и изоѓаат, може да се види како на северниот пол сите звезди ротираат. За обележување да кажеме дека во 1996 година е формирано Македонско астрономско друштво за прв пат. Тоа е друштво значи на љубители на астрономија и да кажеме идни научни работници кои што се занимаваат со тоа или се обидуваат да се занимаваат. Бидејќи ние за сега немаме професионални астрономи во Република Македонија кои тука живеат и работат. Иако може да кажеме дека има неколку астрономи во светот кои се од тука, да го спомнем само кажем Паскал Сотировски кој работеше во Медом, Париз, сега е во пензија. Имаме двајца професори на Белградски универзитет, тоа се Мике Кузмановски и Трајче Ангелов кои предаваат астрономија. Нашата колешка во Харвард, Маргарита Каровска, е активен астроном на физиката на Сонцето. Еден од најпознатите астрономи во светот, Станислав Ѓорговски, исто тако е со потекло од Македонија. Мене ми е навистина жал што во овој момент, барем до сега не успеала ни една камера да го сними сето она што се покажува на сводот во планетариумот. Тоа е навистина мал хендикеп што не можеме да го покажеме. Меѓутоа се надевам дека посетителите ќе повелат во овој планетариум и дека сето тоа ќе можат да го видат и не само да го видат, туку и да уживаат во него. Интересот за астрономијата постои. Младите се љубопитни, располагаме со тоа што располагаме во рамките на нашите можности, но сепак и тоа малку вредно што го имаме, го оставаме на милост и немилост на времето. Станува збор за вредниот планетариум, кој слободно може да се каже една од најубавите реткости на градот Скопје, едно од најатрактивните места кое плени со својата звездена убавина и кое мора да се посети и да се доживее.
Македонија е само мала лулка на астрономијата, еден од многуте членови на големото астрономско семејство, но сепак настојува во рамките на своите можности да ја негува астрономијата и да ги задоволува потребите на многобројните љубители на оваа наука. А во моćните и високо развиени земји продолжува вечната шаховска партија помеѓу човекот и звездите, помеѓу небото и астрономите. Астрономите се на потек. Пролет и снегот се топи, се шират билните вражбини, се наведнуваат над телескопи, бришејки ги од пајашини. Далечната звезда свети, нивната мисла круши. Има ли на другите планети глувци и мувла, ружи? Телескопите пропаѓаат, знаењето им се штири. Дали нови звезди се раѓаат, дали Вселената се шири?